што да кажам, последните неколку дена ролер костер одржавава. Ја тепавме Италија, ни се дигна очекувањата до ваздух. До моментот со Португалија, не плесна 2-0 и денеска ги гледам резултати вчера, поточно ги гледам резултати за пописот поразителни, значи ролер костер го спреку глава. Тие што не пратите, не е битно, нема зборам за политика во овој видео, ќе зборам за мене. Лично видео го снимам со надеж дека кај што се мотивира фиара да сите овие работи, може да мотивирам и некој од вас. Што е поентава? образложам. Која ја тепавме Италија, значи Zn предходно сите знаете разочарана држава овона дека дигна фраце од све живо, дека сонот ми го уништи и сето тоа и дека од што сум сакал да помагам, да бидам на браникот на некој начин на држава, да не бидам она ура патриот само да веам знамење и идам по кафани, што го гледам многу го, говидов видов која ја тепавме Италија. Прво нешто што ми дое која ја тепавме Италија, јас сум си таков цело време, меѓутоа, прво нешто што го е ура патриотизмот одма по улици, вамо тамо гс глава сите се патриоти со знамења. Само на кратко вакви бевте која ни ја разнебитува држава која ни ја буквално растура од сите страни, немаше да бидеме сега нова дередже. Тоа ме сгнаси прво, затоа и ја, сакав да излезам на, на площад. Отидов, се вратив некако, ми ми дојде сето тоа малце вештачко. И сега што се деша, доаѓа, доаѓа утакмица со Португалија, сите се хајпнати, чека да тепаме, сите се патриоти ваму таму, губиме од Португалија и сите наеднаш го губат тој ура патриотизам, кафаниве се празнат, нема ништо, мислам да, не е за славење тоа, ама мене на пример таа работа ме мотивираше на некој начин зашто гледам дека сите се вака и дека кога се откажувам од от тоа што го сакам и од тоа да бидам нешто за држава, фактички сум ја ура патриот, ме прави тоа, значи сум се откажал од от, од државата. Трета работа со со пописот, резултативе што испадна се поразителни. И сега па гледам препуцања на социјални мрежи ваму таму, кој ни е крив? А, местени биле, левица била крива, овој бил крив, оној не, сами сме си криви, како што сум кажал и стопат. Е сега да не ја не поентата политика у видео ова сакам да ви кажам само сплетов на околности што ме донесоа до овој момент ура патриотизмот ми се згнаси некако читав баш денеска и сите што се бунат два таму и за пописов нешто албанци ни биле крие место било ништо не е местено. е мене на пример овие три работи ме мотивираа поише ме мотивира тоа што изгубивме од португалија и тоа што е поразителен пописов заради тоа што сватив една работа Сите ја сакаме државата само кога ни дава нешто, и сите сме добри и сакаме да правиме добро само кога имаме некаква корист од тоа. Ке ги земам за примери хуманитарни видеа, ги видов нешто Big Bucks, изваделе секоја чест, окей. А мене и тоа ме, ме гнаси. значи еве Стефан Лазаров ми е другар, има снимано хуманитарни видеа, и он ја знае мојата точка дека мене тие видеа искрено не ми се свиѓаат, заради тоа што ако сакаш да правиш добри дела, прај ги, ке кажеш. Има има две страни на тоа, сакам да да покажам за да мотивирам и друг други луѓе да го прават тоа. Да, меѓутоа мене на пример ова што го прават, е... ајде Стефан го, го го направи тоа некако, не знам, да речам аматерски, пак некако се гледа дека сакал да да поттикне нешто. Е... Ова што го видов кај кај другариве од Big Bucks, така ми се викаше каналот, нешто многу ми е као, еве имаме пари, ќе ги даваме парите и ќе станеме познати и по тоа демек правиме добри дела. Ја тоа така го сваќам, јеби га. Сакајме носи цела оваа работа, значи да не ви го дужам многу кошо видовте по насловот ќе пробам пак. Све ова ме наведа мислам дека ако не го направам тоа, ако не пробам пак, нема да видам ништо подобар од овие луѓе сега што ги изборам и се надам дека ќе ве мотивирам и вие да, да не бидете такви. Не сакам да снимам видеа кај шо кидам по улица и ќе дам 1000, 2000, 5, 10, 15, денари на некој и ќе се снимам за тоа за да ставам познат. не, туку ќе пробам пак. Веќе сум стар за да бидам дел од специјалните единици од војската и од полицијата, арно ама има уште работа која што исто така благо благородно, јас не сакам да дам пари застанам да познат или да помагам, јас сакам да го дам животот и енергијата и младоста за мојот народ и мојата држава и да ќе пробам да се пријам да станам пожарникар. исто благородна работа како војската и полицијата со тоа што исто даваш жртва, си ја даваш младоста и животот за својот народ и својата земја и татковина. Не можев да седам дома по се што го видов, А ќе кажам, ме натера да да еве 2 3 дена 4 не снимам други последно видео што го снимив ми беше некако со сила снимено затоа што го размислувам ова и сега кога се деси сите овие работи со Италија и две поразителни ствари со Португалија и со Пописов и кога го изгледа видеото на Big Бакс, сфатив дека не смеам да бидам таков човек како што дозволив да бидам и ќе пробам значи како што реков да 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 станам пожарникар, да влезам во пожарна, не знам како се јучте, знам се чека да има конкурс, ке се пријавам на конкурсот и не верувам дека ќе влезам. меѓутоа, чувствувам дека имам должност кон мојата држава да направам нешто за тоа што Кога губиме сите оставаат не можем да седам на страна и да гледам. Ја пробав да седам на страна и да гледам, не можем, морам да направам нешто за држава, пак ќе кажам не сакам да идам да се снимам, не правам добри дела со тоа што ако идам да дам 2000 денари на некој полици и се снимам за моја корист, не можам да го работам тоа. А, сакам да, да, да направам нешто, да дам жртва. Значи, собствена жртва да дам за држава и морам тоа го направам. Едноставно, не можам да седам мирен ако него го направам. Никогаш, како што реков, никогаш поише не би бил војник или полицаец ова она. Меѓутоа, ми, ос, ми, ми, светна у глава дека не морам да служам туги интереси да бидам полицаец или војник, кога можам да бидам пожарникар, нема во пожарна на туги интереси. Се запалила куќа, одиш влагаш, го ризикуваш животот да извадиш некој друг или да му спасиш куќата. Се заглавило некој маче у канализ организација идеш му помагаш на мачето да излезе тоа е живо суштество кое што може и нема да ти биде благодарно меѓутоа си дал жртва си направил нешто значи на крајот од денот не сакам благодарност за, за да и помогнам на држава ајте тоа е појако од мене ми излага добро е што што сфатив дека има една работа што можеш да работиш чисто ради благородност се нормално се зема плата и од таа работа што на крајот од денот заслужена е у таква дејност што ме носи на следнава точка сакам не, вака се осеќам бескорисно. Ми оди со YouTube, ме сака камера, сакам да снимам, ќе продолжам да снимам, значи ова нема да значи ништо, дури и да влезам, не знам никога кога има конкурс ништо, само разбрав дека ќе има, значи кога и да биде и ако здравје Боже влезам, тоа нема да влијае на на youtube значи не се плашете од таа страна тие што сакате да ме гледате. Ќе продолжам да снимам плюс таа работа ако здравје Боже влезам ќе ми отвори и друг хоризонт во у смисла на јутубов, не не сакам тоа да биде за ќар од една страна од друга страна само да снимам вака и да зборам како не чини удржава она не можам значи не можам не можам таков човек сум и ме јаде вака од внатре секој пат кога сум кажал дека дигам раце сум го мислел тоа ама не можам луѓе не можам да ви го објаснам чувството што ме јаде однатре, не сакам само да мафтам со знамење, не сакам само да зборам. Еве изборењето е на некој начин им ги отварам очите на некои луѓе, ама не можам едноставно, јас сум токов човек, јас сум теренец, сакам на терен, сакам животот да го дам за државата и крај. У оваа смисла ако влезам у пожарна нема да го дам за државата, туку тоа што го трувам дека ја замрази в државата затоа што е корумпирана и никаква, арно ама ќе речете добро таа плата ќе ти ја државата. Да, ама јас на таа држава, односно на својот народ, на државата таа мразам. Оваа работа ќе ми овозможи на својот народ да му помагам и на таков начин да ја заслужам платата, а не со клати врата, зимај плата. Така да не знам еве ова вака ме мотивираше цела оваа ситуација и решив да го пробам, морам да го пробам, не можам да седам на газот. Значи, тоа едноставно се осеќам, се осеќам бескорисно. Не ме не ме задоволува слава, не ме задоволуваат пари, не ме задоволува ништо, едноставно сакам, морам и тоа е ме јаде од душата, едноставно морам. Значи, тај нека ви биде овај вас мотивација, се надевам дека мотивирам уште некој што е вака разочаран како мене ги има многу ми пишале, многу ме контактирале да ми кажат дека имаат слична ситуација како мојата со војската и сето тоа се надевам дека и вас момци ќе мотивирам. Еве сакав сакам да бегам, не можам да избегам надвор од држава. Сакам да бидам тука, сакам да бидам корисен и ова ми е единствениот начин што го гледам за да и помогнам на држава, освен да јадам гомна вака јавно и да ме гледаат и да се чукам груди и да идам у кафана и да пеам само една има вистина има една Македонија, а ја ништо не прам врска со тоа. Друго не можам да направам. Јас сум таков човек и морам да пробам макар уште еднаш. И да не успеам, ќе пробам на било кој начин да помагам на држава, ќе пробам уште толку појако да идам на YouTube, ама се надевам дека не верувам дека ќе успеам, ама се надевам. Не знам како да го објаснам тоа и дека конечно ќе се, си... ќе ми се исполни душава, ќе успеам да си помогнам и сам на себе, но и на народот мој, заради тоа што на држава веќе никој не може да ја помогне. За крај, плюс причина, као на шала смена за јабанција, зборев преска со Лина Пеовска, Лина Пеовска, Лина Пеовска сите и као шала ми вика брат кога ќе извадиш ново видео со политика она многу сакам да ти гледам као саркастична смисла и, и, тоа на еден начин викам чекај бе само јадам гомна за нешто прам а на, на терен ништо не покажувам и тоа е уште една значи се ми се собра таа мотивација на куп Не знам, чудно некако ме мотивира. И поздрав Долина Пеоска, тебе си у видео. Фала ти на тебе што ме мотивираше да не бидам само да јадам гомна туку и да фатам нешто терен да направам така да тоа е една причина зашто го зборам ова и зашто ми дое ова идеја и зашто ќе го пробам ова. И тоа е, значи, да... да... Рекапитулирам, не сакам да биде многу долго видео, сакав чисто овака емоциите да си ги скажам и да мотивирам, како што реков, некој ако можам. Немој да бидете патриоти само кога победуваме негде, бидете патриоти и кога губиме, бидете, јас сум искрено националист, не сум патриот, ама еве вие бидете патриоти зашто сите денска кажуваат дека национализмот е лоша работа, а се тотално неупатени. А ворет не идеме у политика, ме тера самото нешто да зборам. Не може значи да бидете патриоти само кога има некоја корист или кога победуваме у нешто, нека ве мотивираат за губите повеќе, поразителни ве резултати што се моментални, како што мене ме мотивира, нека и вас. Видете да помагате без да го покажете кажувате тоа јавно, не е дека не ги оправдувам хуманитарните видеа, меѓутоа од принцип јас никогаш не би снимал такво видео затоа што јас ако сакам да помогнам ќе помогнам и не сакам тоа никој да го види, али од друга страна ги разбирам и тие видеа за да се поттикне општата свест, така да плюс минус не да бидете само за корис, да помагате само за корис, ме разбирате. Еве, пак ќе го спомнам Big Bucks видеото, мене ме мотивираше да го направам ова и овој чекор за тоа што мене тоа малце на еден начин ми, е малце одбивно да дам, да да кажувам јавно и да ги ставам тие чачин чачин дека дам по 5 по 10.000 денари на некој, го користам за да стекнам слава. Некако ми е глупо, добро да не ме сватите погрешно и третата работа од нели за крајов не се плашете на тие што сакате да ме гледате на YouTube, нап Против, ако успеам во ова, ќе снимам уште повеќе, ќе ми отвори добар хоризон да се запознаете и вие со таа работа и како се прави тоа на терен, а не како се даваат пари за слава. Значи, ако ми биде дозволено, ќе пробам и тоа. Го значи, не знам, сега ништо не знам уште, немало, немало ни конкурс, не знам ни дали ќе влезам, ни дали ќе има, само имам случај на тој како има, чисто сака феве од мене да знаете кај ќе ми одинатака на така работа и што ме мотивира и чудна работа поразиве како ме мотивира, си се, се зачудив сам себе, ама моментално се осеќам страшно мотивирано и ќе дам се од себе за да го направам ова што го кажав. Така да, ајде, доста е премногу долго отиде видео, значи бидете добри, сакајте си ја земја, сакајте си го народот, се гледаме у некое наредно видео, а за неколку видеа од сега се надевам дека се гледаме со добри вести на оваа тема. Се гледаме у видео. Чао.